напишеш, абе, синко, една вошка да е у цело школо, тебе ќе се фане на главата. Па нешто утепуваат да му се не види. 326, 327. Ова не е вошка, ова скачка е. 329. Еј, синко, ова само, а замалушива раниме, ни избега у шумата. Де бе, комшија? Оди, влези. Го утепа детето. Па нели ти реков, нели ти дадов 50 шампо против вошки од Алкалоид Скопје, 60 милилитара, датум на производња, тоа не е важно. Абе, ти ми даде шампон, ама во шишто многу танко, ја три пати се кршело шишто. Па ќе се крше, не со шишето, имаш упутство унутра. Унутра имаш упутство. Ма и со воа проба, пробав и со воа, не бива, мало е. А да пробаш да го прочиташ? А. Ке шампон е натурал. Де бе, комши, ни да го прочиташ не знаеш. Овој шампон 50 против вошки. Со ова направен е да од природен препарат од трн одвоено и онда тоа не е штетно за глава. Само ќе го измиеш малиот и оно убива све. И вошки, и гниди што има, све убива. Онда након 7 дена го измиваш уште еднаш за секоја евентуалија и он убива гниди, вашки, све елиминише и онда со гус чешел, цк, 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 да, пет-шест пати. Аха. И онда све то, златен малиот. И онда ово, и онда има и за стидни вашки исто што се и нив ги убива, онда некои го користат за кучни љубимци, кучиња, мучиња, ово, оно, тоа е све многу ефикасен, сите со задоволство го употребуваат и онда тоа. Слушаш ли бе, синко, шо кажува берберот? Оди речи на мајка да стопле троа топла вода. Да те измиеме глава малку со воа шампонот нов, ајде.